Стратегијата на владата за развој на енергетиката е во целосна согласност со стратегијата на енергетската заедница во Македонија. Ова е заклучокот на дебатата „Инфраструктура, развој и енергетика“, која денес се одржа во МАНУ. Исто така сме задоволни од реализацијата на зацртаните активности. Сведоци сме дека задните години има голема активности во модернизација, ревитализација на постојните објекти, во подобрување на нивната енергетска ефикасност, но и во изградба на нови објекти. Владата ќе продолжи да работи на обезбедување на енергетска стабилност на земјата, вели министерот за економија Валјон Сарачини. Значи, ние сигурно дека ќе работиме согласно владината програма во овој дел. Имаме предвидена посебна програма за делот на енергетиката, така да мислам дека тоа што е предвидено ќе успееме да го реализираме согласно временските рамки. Планирано е Македонија и понатаму да го користи јагленот како основен енергент во производството на енергија, сѐ до 2020 година.